Десетина деца од ромски социјално загрозени семејства ќе добијат пакетчиња од радиомрежа Канал 77 како подарок за новата 2017. Пакетчињата веќе се подарени на Сдруженијето САО Рома, која ќе се погрижи пакетчињата да стигнат до вистински раце. Председателот на ова Сдружение, Раман Демиров, изрази благодарност за донацијата. Пакетчињата што ги поклонивте денеска е голема помош за ромската популација од страна на вашиот директор и на вашата фирма. Иначе пакетчињата ќе ги доделиме 29-ти четврток во АЦ Шопов салата, каде ќе има една мала манифестација со Дедо Мраз и па видите, јас на мојата организација, односно САО Роми и Раман Демиров, секоја година организира таква акција за доделување новогодишни пакетчија за социјално загрозените семејства на сите деца, така да оваа година планирам да има од над 250 пакетчија и да бидат устрекени 250 ромчија. Како оди акцијата со донирање или добивање на овие пакети? Сте се обратиле до бизнисмени и до политички партии? Колку се отворени за соработка? Па видиќи, посебно политичките партии немаше ангажирање кај нив, затоа што знаете, у секоја политичката партија кај ќе одеш, сите те спомнуваат избори и натака и други работи. И нарочито одам по ова како вашој канал 77. Демиров ни споделе дека за оваа акција се обратил до повеќе бизнисмени и политичари, кои одбиле да излезат во пресред, при тоа споменувајќи и искористувајќи ја нивната партиска определеност, но и предвремените парламентарни избори во Македонија. Сепак се уште постојат хумани луѓе кои решиле да го прифатат барањето на Сдруженијето САО Рома според своите можности. Радиомрежа Канал 77, како обштествено одговорна компанија, се приклучи кон уште една акција со која ќе се измамат насмевки на лицата на најмалите.